Повеќе 10 години најомилен дел од јуни се неверојатните попусти во Милениот Трговски Центар, кој што кулминираат со најдобриот ден за шопинг, а тоа е денот кога продавниците во Сити Мол работат до полноќ. Late Night Shopping во Скопје Сити Мол. Ајде сите заедно да погледиме и почувствуваме убавата атмосфера. Оваа година за посетителите и љубителите на шопингот Скопје Сити Мол подготви извонредни попусти, но и одлична забава за вистинско шопинг уживање и доживување. На 24 јуни вратите на Скопје Сити Мол беа отворени во 10 часот наутро, за да ги примат шопинг холичарите, но и оние кои го чекаат попустот за да го купат омиленото парче и забавата може да почне. Секако за тоа сме дојдени, еве, купивме нешто ситно да се почастиме пред одмор. И како сте задоволни од попустите и од целата атмосфера во Сити Мол? Одлично. А диџејот направи супер атмосфера, попустите се одлични, народот е расположен, тоа е најважно. Дали ги искористите денешните попусти да си купите нешто? Да, се разбира. Да, многу беше убава. Одлично е, да. Супер. Супер, одлично. И задоволни ли сте од попустите? Да, задоволни сме. Единствено со Скопје Сити Мол има се што сакате со ексклузивни попусти. Па искористете го Late Night Shopping да го купите омиленото парче облека, обувки, асесоари, накид, козметика. Подгответе се за плажа со нов костим за капење, нов куфер или купете нешто за домот.